Ситуацијата со овчите сипаници е излезена од контрола. Досега се еутанизирани 2700 овци, велат од Сојузот на одгледувачи на овци. Ситуацијата е алармантна. Секој ден има случаи и се иде на лошо. Ако државата не зема посериозни мерки или да организација побрзо да се организират, ја рачунам, ако споредиме со соседните држави, слободно може да речеме за две-три недели у Македонија ќе нема овци, како се прошири болестата сега. Што да се превземе во овој случај? Подхитно вакцинација, тоа и баравме како сојуз, гледаме се, секој сточар ни се јавуваат нас, што правиме, сите се у паника. Жал ми е за неколку стада што ни отидоа и неколку фамилии остана без работа. По вчерашната средба со директорот на Агенцијата за храна и ветерина Оливер Миланов, сточарите со апел. Би сакал да апелирам да се ангажират што побрзо и со цените на обештетувањето да ги направат, да има ново решење и да има покачување од тоа. И што побрзо да им се наплаќат тие овци, пошто навистина знаеме, сме имале случаи со бруцелозата, по 2 години не ги земат тие обештетувања. И како второ, мислиме дека не е крив и АХВ, не можат тие сами да направат ништо, ова треба да се дигне по високо ниво, ако сакаме да имаме овци. Кои беа барањата на вчерашната средба? Ние баравме за што побрзо да се најде решение за вакцинацијата. Пошто веќе сточарите почна и да најдат вакцини, но никој не знае колку е ефикасно и колку е понатаму заштитено или не знам како. По средбата со сточарите од АХВ соопштија. Агенцијата за храна и ветеринарство останува целосно посветена на заштитата на здравјето на животните и зачувување на сточниот фонд. Постапува веднаш по добивањето лабораториска потврда за присуство на болеста, во согласност со законските надлежности, националните протоколи и меѓународните стандарди за контрола и сузбивање на заразните болести кај животните. Велат од АХВ. Новата ситуација директно ќе го намали производството на млеко, што според Џемаили значи повисока цена, но и длабока загриженост за егзистенцијата на 30-те здруженија на сточари, 2600 одгледувачи на овци и иднината на 250.000 овци, колку во моментов располага Македонија.